По повод Денот на независноста на Република Македонија, синоќа во фоајето на Центарот за култура „Илјантески смок“ во Тетово се одржа ликовна изложба на која своите дела ги изложија Луси Трајковска и Лидија Цветановиќ Илиевска. Изложбата ја организираше Македонско-хрватското друштво од Тетово. Денеска се собравме по повод Денот на независност на Република Македонија, каде што Македонско-хрватско друштво организира изложба на Луси Трајковска, која од Република Кина, кој се запознавме пред неколку месеци и се договоривме начелно дали може да организираме една изложба. Она се сложи со нас и еве денеска сме тука по повод празникот. Луси ни излезе во пресрет за да организираме оваа изложба. На изложбата присутните имаа можност да погледнат 13 дела на академскиот сликар Луси Трајковска од Народна Република Кина, која веќе 20 години живее во Македонија. Во нејзините дела се прикажани мотиви од кинеската династија, секојдневниот живот, културата, животот на кинеската жена и слично, изразени преку техника акварел. Во нашата земја таа досега има организирано осум самостојни изложби. Јас честитка за празник на македонски и многу фала гостите што дојде кај мене на изложба. Така. На ликовната изложба со свои дела се претстави и тетовката Лидија Цветановиќ Илиеска, инаку професорка по музичко образование, која од 2001 година се занимава со сликање, техника масло на платно. Учествувам со 10 слики, кои се мотиви земени од природата, претежно од овде и од други, овај, градови. Иначе се бавим со сликарство од 2001 година. Имам околу 60 слики нацртано, неколку изложби, околу пет изложби до сега. Ми претставува задоволство да се бавам со овој позив како една релаксација за мене и ме исполнува доста. Идејата беше преку оваа ликовна изложба луѓето од различни националности кои живеат во Македонија заеднички да го прослават 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија.